интервюа на Радио Илинден Мелбурн. Разговарам со Ангел Наковски, инспектор за заштита на лични податоци од Дирекцијата за заштита на лични податоци. Ангел, ти благодарам што одвои време за ова кратко интервју за Радио Илинден Мелбурн, радио кое што го слушаат македонците кои што живеат во Австралија. На почеток ќе те замолам да ми кажеш што точно работи Дирекцијата за заштита на лични податоци, пред колку време е формирана и кои се незините јурисдикции и ингеренции. Добар ден, благодарам за поканата. Дирекцијата е формирана пред 6 години, пред 7 години, поточно се извинувам. И е формирана со една единствена цел, таа единствен орган во Република Македонија кој што се грижи за заштитата на личните податоци на субјектите, односно на физичките лица. Нашиот закон, односно законот за заштита на лични податоци, е исклучиво наменет за физички лица, односно за поединци, а не и за правни лица, т.е. фирми. Од една едноставна причина, тоа е дека податоците за фирмите се јавно објавени во јавни регистри, додека се она што се однесува на поединецот е заштитено со овој закон. Ајде малку да подобјасниме што се лични податоци. Ми се чини дека различни луѓе имаат различни сфаќања за што точно спаѓа под личен податок. Како личен податок се јавува секоја на информација која што може да го идентификува директно или индиректно едно лице. Ако е наведено некаде само името и презимето, тоа само по себе не поврзува. Меѓутоа, ако до името и презимето стои адреса, телефонски број, веќе со фотографија имаме директна идентификација. Во модерново време, доколку имаме презиме и линк од некој профил на нека социјална мрежа, тогаш веќе дефинитивно имаме директно идентификување на едно лице. Значи, личен податок, да резимирам, е се она што може на директен или индиректен начин да поврзе, односно да идентификува некој поединец, односно некој физичко лице. Во последно време многу се зборува за злоупотребата на лични податоци, некаде се спомнува дури и кражба на идентитет. Имаше примери минатата година, ми се чини, лажни фейсбук профили на некои наставници од училиштата. Кои се други можни начини на кои што личните податоци може да се злоупотребат и дали она лице кое што е цел на злоупотреба има некој механизам кој што може да го заштити од тоа? Можни се на доста голем број на злоупотреби се можни во однос на личните податоци. Најчестите злоупотреби, како што најавивте вие, се злоупотребите на социјалните мрежи. Значи, крадењето на идентитет, пробивање на лозинки, променување на корисничките профили на лицата. Лажно представување. Лажно представување, користење туѓа фотографија за цели, на различни цели, значи секој си ги одредува целите за кои што го прави тоа. Дирекцијата се соочува секојдневно со овие проблеми, секојдневно добиваме голем број на представки. Таа е формата до која што со која што граѓаните може да се обратат од нас, значи во форма на представка. Дирекцијата има еден вид на договор со администрацијата на Facebook, конкретно за Facebook, бидејќи таму ги имаме најголемиот број на поплаки. Тоа значи дека дирекцијата по примена поплака од страна на некој граѓанин се обраќа до администрацијата на Facebook, поднесуваме барање во кое што бараме да се отстрани лажниот профил. Facebook доста брзо реагира и одговора на нашето барање за бришење, така што за да не карикирам со временски одредници, меѓутоа најчесто за еден ден ги отстрануваат, може за пократко ги отстрануваат лажните профили на физичките лица, на граѓаните. Значи, тоа е едниот механизам да се обратат граѓаните до нас, значи да се поднесе представка кога се работи за социјални мрежи, бидејќи во однос на социјалните мрежи кои што не се регистрирани на територија на Македонија, дирекцијата нема јурисдикција. Значи, затоа се оди на некој, да кажам, под наводници, джентлменски договор со администрацијата на Facebook, на наше барање ти излегуваат во пресрет. Инаку немаат никаква врска, а ни вклучително ни законска врска. Кога се работи за злоупотреби на територијата на Република Македонија, дирекцијата има правни механизми кои што ги користи, како на пример иницијатива за поведување инспекцијски надзор, вонреден инспекцијски надзор или поднесување на барање за злоупотреба на личните податоци. Дирекцијата во овој случај излегува на терен, односно во вонреден надзор, се оди директно за тоа што е предмет на поплаката од страна на граѓанинот и се испитува ситуацијата.
Значи, знаеме дека медалјата има секогаш две страни, не можеме да се ослониме само на тврдењето на лицата, меѓутоа па и не можеме а да не излеземе на терен за да видиме навистина каква е ситуацијата по однос на тоа прашање. Има ли многу работа? Има, да знам. Има многу работа. Ако е надвор плюс 40 степени Целзиусови, не спречува. Работата се одвива регуларно, тековно, доста работно е летово. Инспекцијски надзор имаме постојано секојдневно. Во споредба со другите земји од светот, дали би можел да шпекулираш или имаш можеби информација колкава е злоупотребата на лични податоци во Македонија, во споредба со другите земји? Дали можеби нашето ниво на култура, да кажеме, не е толку високо за да знаеме да се заштитиме и да реагираме соодветно или... Напротив, нашето ниво на култура во однос на заштитата на лични податоци е на се повисоко ниво. Ќе речам слободно дека тоа е голема заслуга на дирекцијата, бидејќи постојано работиме на едукација на граѓаните, дали преку јавни настапи, на инспекторите или на директорот или на останатите колеги од дирекцијата, постојано држиме обуки за заинтересираните правни лица, бидејќи тие се во форма на контролори, така наречени контролори, тоа е израз дефиниција во законот, значи контролор е секој кој што собира, обработува и чува лични податоци на граѓани, значи во форма на база на податоци. Постојано се држат обуки за контролорите од најразлични сектори, банкарство, телекомуникации, образовни институции, општини, локална самоуправа, секаде каде што има голем проток на лични податоци, односно каде што се формираат бази. Така што свеста е на високо ниво кај граѓаните, затоа имаме се поголем број на представки, односно барање со злоупотреба, односно иницијативи за вршење надзор. Значи граѓаните се свесни дека се врши злоупотреба и ја пријавуваат таа злоупотреба. Ги спомена банките, општините, телекомуникациските оператори и ме провоцира да кажеме да го поставам следново прашање. Лично, јас, кога одам во банка да завршам било каква услуга или кога подпишувам договор со некој телекомуникацијски оператор, освен тоа што морам да покажам документ за лична идентификација, односно лична карта, банката или институцијата секогаш бара да задржи фотокопија од таа лична карта. Во однос на банките и во однос на фотокопиите од лични карти или пасоши во банките, банките имаат законски основ за тоа. Тоа се наоѓа во Закон за спречување перење пари и финансирање тероризм. За секоја трансакција во банка, промена на девизи во денар или обратно, или било каква друга банкарска работа, да кажам, условно, банката има право, има законски основ да задржи копија од лична карта. За други институции не можам да говорам, можам за конкретни институции, ако ме прашате да ви кажам, меѓутоа, секаде каде што има законски основ, луѓето, односно представниците на тие институции, го прават, односно взимаат копија од лична карта. На кој начин тие институции кои што чуваат копии од податоците ги заштитуваат истите? Токму тоа е и, да кажам, темелот на нашава работа на страна од подигнување на едната свест и односите со јавност. Во член 23 од законот, сите што сакаат да го видат, може да го погледнат, стои дека секој контролор е должен да воведе документација и процедури за технички и организацијски мерки за тајност и заштита на обработката на личните податоци. Што значи тоа? Ако почнеме од техничките мерки, во модерно време и модерната технологија, се базира на информацијски системи во големите компании. Значи, точни процедури да се знае кој пристапил, до каде пристапил во системот информацијски, да има записи за тоа, точно да се знае кој кога пристапил, во кое време го направил тоа, што направил промена, понатаму организацијски мерки, процедури за пристап до простории, физички мерки за заштита на хартиената обработка, односно на документите што се во хартиена форма и така натаму. Тоа е цел сет на мерки и на правилници кои што секој контролор мора да ги донесе и да ги примени. На почетокот на овој разговор спомна дека граѓаните испраќаат представки до вас како еден од механизмите со кои што се заштитуваат. На кој начин се доставуваат тие представки? Има ли формулар за пополнување, достапен ли е на веб страната? Како да ве контактираат доколку? Так. Ви го разбирам прашањето. На веб страницата има формулар барање за утврдување повреда на правото на заштита на лични податоци. Има иницијатива за спредување вонреден инспекцијски надзор кој што исто нели во формулар во форма на барање. Представката може да се достави кај нас, да дојде заинтересованото лице,
па на записник, нели форма да се искаже, или може најобичен писмен допис по електронска адреса кај нас да стигне во дирекцијата, тоа се третира, значи се она што ќе влезе во дирекцијата во писмена форма се третира како представка и по неа се постапува. Ова интервју го слушаат македонци кои живеат во Австралија, кои што долго време не се дојдени во Македонија, кои што најверојатно имаат застарени документи, лични пасоши и лични карти. Дали постои некој начин нивните податоци да бидат злоупотребени? Видете вака, Македонија, иако не е дел од Европската Унија, сепак во однос на ова прашање, на заштитата на личните податоци, ние ги имаме применето и ги применуваме и усвоено практично сите оние документи, законски и подзаконски, на ниво на и во форма на директиви кои што ги носи Европската Унија, односно комисија, така што можам да кажам дека овие податоци се заштитени, бидејќи Македонија ги презема и ги има прифатено сите европски стандарди кои што се однесуваат токму на оваа материја, на оваа материја. Ќе ти се заблагодарам за овој разговор, за информациите кои што ги сподели со мене. На крај ќе те запрашам само дали имаш да додадеш нешто. Би сакал да им порачам на сите дека дирекцијата работи постојано на подигнување на јавната свест, дали преку настапи во јавноста во ваква или слична форма, дали преку спроведување на инспекцијски надзори. Има работа, како што кажавме во текот на овој интервју, меѓутоа нема заостаната работа, значи се постапува се навремено. Секој оној кој што смета дека има проблем, условно кажано, со или неговите лични податоци се злоупотребени, може слободно да се обрати во дирекцијата, ќе биде сослушан, ќе биде земено во предвид неговото барање и сигурно ќе биде постапено по него. Ангел Наковски, инспектор за заштита на лични податоци од дирекцијата за заштита на лични податоци, ти благодарам многу и ти посакувам пријатен ден. Благодарам за поканата за овој интервју.